Невистина е дека производствениот погон за одгледување на медицински канабис, лоциран во село Спанчево, користи вода од селскиот водовод. Имаме приклучок, реагираа денес од ТВ Стар од компанијата. Во прилог на ова, ви доставуваме слики од кои се гледа дека фирмата не користи вода од селскиот водовод, напротив, има свој сопствен бунар и реверзна осмоза за пречистување на водата. Во оваа прилика сакаме да укажеме на сите гледачи, особено на жителите на село Спанчево, дека сме известени за нивниот проблем со вода и од таа причина на иницијатива на општината дониравме парични средства за изградба на нов бунар за потребите на селото. 90% од оваа инвестиција за изградба на нов бунар за жителите на Спанчево ги покри фирмата со сопствени средства. Стои меѓу другото во реакцијата од Хапа Фарм. Сепак ова не значи дека во село Спанчево проблем со вода нема, поради што и денес се обидовме да стапиме во контакт со градоначалникот Далибор Ангелов или некој друг одговорен за овој проблем. Нашите напори, исто како вчера, останаа безуспешни некој да ја објасни ситуацијата или да посочи на кој начин и кога ќе се реши проблемот. Поради ова, засегнатите жители од селото најавија. Па нека прекинат таа на дрогата, значи воопшто да не, да исклучат. Тоа два чола како половин село, може една третина од селото да се снабдува со вода. Они толку треба оставија. Вај Гргата остави, бившиот градоначалник што беше. Пушти линија таму за оти дрогата одма до селото тук, блиско на 200 метра колку има таму. И во цревото такво широко ставено, јас знам и дека е приклучено.